веќе 3 месеци сме на улица, сите пензионери од Република Македонија. Од власта, за жал, немаме никаков одговор, но ветувања со при секоја средба. Значи, ветуваат дека сега ќе работната група да извештај, по вторник ќе да извештај, по една недела ќе да извештај. Значи, до ден денеска не сме добиле никаков одговор. Она што го подкренаја 5,3% беше ненајавено. Значи, ние воопшто не знаевме дека толку ќе биде покачувањето, мизерно, кое што на пензионерите ништо не им представува. Зборувам за пензионерите со ниски примања. Пензионерите со високи примања секако ќе ги примнат тие пари, дали линеарно ние што ги бараме или процентуално. Но овие луѓе до 13.300, до 13.500 и 700, тие како ќе земат пари? Со 600, 7, 9? Дали тие со тоа нешто ќе можат да покријат? Дали дел од лековите или од храната или од обезбедување за домот? Сосема ништо. Меѓутоа, видовме дека од нашата власт немаме никакви очекувања, затоа превзедовме поголеми чекори. Пред неколку дена бевме директно во ОПСА, разговаравме, ги изнесовме нашите проблеми, каде што нашите барања се сите пред нас лично пратени до Брисел и со наложување дека треба Македонија, односно владата, да ги исполни барањата на пензионерите од Македонија. После неколку дена добивме, пошто имаме дописи пратено до сите странски амбасади, добивме повик на голема наша радост од Европска Унија. Директно со ГИР бевме на разговор, кој што ГИР беше премногу изненаден за нашите збиднувања, затоа што вика досега сум ги видел штрајкувањата на сите административци и на судска, и на обвинителска, и на другата социјална администрација. Меѓутоа, пензионери да штрајкуваат се случува прв пат. Им кажавме дека за прв пат да, и тоа во Македонија. Жалосно, но вистинито. Тие, од 2018 година наваму, значи до јули 2023 година, направија, односно го осиромашија пензионерот со една третина од постоечкиот број на пензионери. Верувајте, ова е многу трагично, а единствени кои што се наоѓаат во Македонија се пензионерите. До сега само пензионерите не ја напуштаја нашата Република Македонија. Но со ваков терк и со вакви примања, со ваков јас на пензи, некој 70.000, некој 60, некој 45, а некој 10.500. Се прашувам каде му е образот и лицето на тие нашите кои што треба да не застапуваат, односно оние кои што живеат од нашите пари. Од нашите пари, Станка со нејзините ограноци, значи живеј на грбот на пензионерите. Таја е удобно сместена во кожните фотеји и вели дека таа работи. Што работи почитувани кога нејзините пензионери се на улица? Дали е тоа за нејз работа? Штрајк со работа нема. Таква категорија не познава нити законо, нити уставо. Кога се штрајкува, се знае зошто се штрајкува. Се штрајкува за пари. Не се штрајкува за да се работи, пошто не си задоволен од примањата, за тоа штрајкуваш. Нареден чекор, кој што треба да го направиме утре, е пред Америчка амбасада. Значи, тоа е се македонски бунт на пензионерите. Пензионерите се храбри, некогаш партизаните оделе во планина, но сега, за жал, нашите пензионери се на улица секојдневно, но за жал, власта нема слух. Дури што е многу страшно и морбидно за нас, како еднаш председателот на Република Македонија, кој е татко на Македонија, не најде за сходно да не спомни, барем како категорија, да речи оваа група на луѓе е жалосно, нека не погледни и нека речи за шо ние се наоѓаме тука. Јас се запрашав во еден момент како Илија Николовски, пратеник од пензионерите, од нашата средина, помина два мандати во Собранието на Република Македонија,
кога ништо не стори за пензионерите, поточно за пензионерите со ниски примања. Тој си зема 78% покачување, може би сега да зема 120 000 и другите бенефити што ги ужива. Како еднаш не рече, чекайте луѓе, зошто 5,3? Ајде да им овозможиме на пензионерите да земат барем 3,5 000 или 5 000, да им го олесниме животот, да имат еден достоен живот, барем за да се ги купат лековите и да се обезбедат храна. Но за жал, тој се служеше само за својата, својот джеп, и за него навистина не било спијањето ништо фазла и не чувствувал вина кон себе за кон пензионерите, бидејќи тој го преспа животот во Собранието на Република Македонија. Човекот што е појден да спија на тие удобни фотелји во Собранието не може да мисли дека пензионерите страдат. Значи тој има удобен живот во фотелјата и спија, барем да се застрами, да биде буден и да не следи. Поздрав до Бранко Црвенковски, кој е еден од најголемите пензионери со највисоки примања и највисоки ингеренции, кој што ги поседува со лично обезбедување коли на нас, на грбот наш. Истото, Ѓорѓе Иванов. Каде се? Еве ги повикуваме јавно од овде, од градот Прилеп Борец, утре во 12 сато, нека дојдат пред влада, нека го слушнат нашиот глас, нека им порачат на оние кои што им обезбедија нив толкава висока пензија, нека им порачат нас, нека не ги удоволат нашите барања. Барањата од 5000 денари линеарно за секој еден пензионер. Ние не сме себични, ние не бараме само за пензионерите со ниски примања, бараме за сите пензионери, за сите категории. Затоа, нека излезат, нека го поздрават народот. Зошто се кријат од пензионерите? Станка воопшто не се појавува. Замислете, некни пред 3-4 дена легнаа пензите на сметките, Станка доби огромен износ на пари. И таја, место да им речи на овде као граноците, ве молам, пуштете им автобуси на пензионерите утре да дојдат во Скопје. Таја прати допис и им забрани да ни дадат автобуси. Од кај нас, од иницијативниот одбор, отидоја лично на состанокот од извршниот одбор на Сдруженијето на пензионери на Прилеп, кој што требаше да одлучат барем 3 пензионери, ова 3 автобуси да ни дадат, но тие не ја кренаа глата ни да погледнат во нашите луѓе, а ни да дадат автобус. Само после 2 дена, откако луѓето побараа автобуси за Скопје, тие заминаја за Грција. Со шо заминаја? Со оние 440 000 денари кои што им легна на сметката од пензијата за месец септември или октомври. За октомври. Со тие пари, тие заминаја Грција. А овие луѓе секојдневно се борат во улиците, без разлика дали беше плюс 45 степени или некогаш имаше и ветришта и дождови, тие беа тука. И ќе бидиме тука. Ние нема да се откажиме и не се откажуваме. Ако мислат дека на енергија ќе не добијат и ќе речат дека овие ќе се откажат, како што Станка милува, односно Јованка, така се вика, Јованка Тренчевска, милува да кажи, ма пуштете ги нив. Тие се пензионери, ќе си паткат и ќе си седнат дома. Почитувана министерка, не седнуваме дома. Ако вашите 180 000 ве топлат, нашите 11 000 не топлат. Ние за да седиме дома треба да имаме и топлење, треба да имаме дрва, треба да имаме струја. Ние немаме ништо. Затоа ви порачуваме, излезете и доста со тие работни групи не залажувате. Нас не ни треба социјални пакети. Социјалните пакети, чувајте ги за социјалните случаеви. Ние сме работеле по 40 години, по 35 години, а луѓето кои што не овозможиле работен стаж од 15 години, кои што транзицијата ги избрка на улица, ги остави без корка леп, помогнете им. Ако може, испаѓате ка во парламентот си работел само Алија Ахмети, затоа што тој обезбеди пензи,
за 100.000 од Косово кои примаат македонски пензии. Нека не залажува дека ние ќе сме направили дупка во буџетот. Како тие не направија дупка во буџетот со нивните 78%? Нека има доблест министерката и утре нека излези на бина, нека го извади договорот кој што го склучи нејзиниот директор од фондот за пензиско инвалидско осигурување со министерот од Косово за пензиска соработка. Значи, нека кажи колку имаме пензионери од Косово, а колку од Македонија. Имаме пензионери по рамковен договор, кој што воопшто немаат ни еден работен ден на работа поминато, но за жал од 2001 наваму, тие се стекна со тие 15 години стаж, сега веќе имаме такви пензионери, кои што воопшто не влегоја во работните организации. Но за голема жал, наша, а нивна среќа, зема највисоките пензи, плати по 60.000 и тие си земат високи пензи. Затоа, почитувани, уште еднаш, нека го слушни македонскиот народ, гласот на пензионерите, стечајците, земјоделците, оние кои што немат потполна пензија, родителите на децата со хендикеп, со церебрална парализа, ги повикувам, нека излезат и нека се изборат за своите права. Ако некој без ни еден ден работен стаж зема пензија, ќе мораат да земат и тие пензија. За тоа се бориме. Ви благодарам.